Охриѓани денес со масовен протест го кренаа гласот против специјалното јавно обвинителство, СЈО против Македонија, СЈО слуги на Заев, СЈО Сорос, се дел од пораките на транспарентите кои се веа пред охридската полиција. Бројните членови и симпатизери на ВМРО од Охрид, револтирани од односот на специјалното обвинителство, кое вчера повика на распит 185 граѓани, сегашни и поранешни функционери и членови на партијата. Велат, селективното јавно обвинителство работи за Заев. Ова е хајка за компромитирање на угледни членови и активисти на ВМРО-ДПМНЕ. Затоа едногласно побараа укинување на СЈО. И цела македонска јавност да разбери. Од Охрид секогаш ВМРО имала победа. И од Охрид ќе има, ако треба, и граѓанска непослушност, затоа што сите овие луѓе се домакини од угледни фамилии. Вчера и засношти се посетувани граѓани, наши членови, активисти, донатори. Полиција му ги има носено овие покани. Значи, ова е правен преседан. Кој е гревот наш што си ја сакаме партијава и сакаме да ја помагаме? Сум ја помагал на партијава цел живот. И на што личи ова овде? Ќе не заплашуваат. Каде е ова? 48 година? Зошто не излезат да кажат што одработуваат? Нека се насочат на прави ствари, нека се насочат на проблемите, нека се насочат на оние криминални делки кои ги правеа евро за мене, евро за брат ми. СЈО не отвори ниту еден случај за двојно аболицираниот Зоран Заев и понатаму дејствува како продолжена рака на СДСМ, обвинуваат охриѓани. Вчера во доцните часови полициско комбе да дојде и да не зема од сопствениот дом, сакајќи да не претстави како криминалец. Има разлика. Јас не сум Зоран Заев. Јас не сум Зоран Верушевски. Тие земаја пари од државата. Ние дававме. Јас како граѓанин од Охрид донирав и за Стајковци, донирав и за партијата, донирав и за секој изнемоштено лице. И повторно ќе донирам. Значи, ова понатака нема никаква смисла. СЈО да ги малтретира граѓаните, да ги малтретира членовите на ВМРО-ДПМНЕ, да бидам повикана како член на ВМРО-ДПМНЕ да сведочам за донација која што сум ја дала во партијата. Јас секогаш сум донирала за партијата, секогаш ќе донирам за партијата. Од овој собир упатувам еден апел до сите чесни членови и пратеници на партијата СДС. Нека ја жртвуваат партијата да ја спасиме Македонија. Ние како Македонци тоа можеме да го направиме. Гледаме што се случува, гледаме кои игри се играат во Македонија. Тотално на политички план дилетанти сакаат да ја водат оваа држава. Нема тоа да го дозволиме. На собраните граѓани велат дека ќе дадат отпор против селективното дејствување на СЈО. Протести пред охридската полиција, каде СЈО го врши распитот за финансирањето на ВМРО-ДПМНЕ за изборите во 2014 година, најавија и за следните денови.